Денешниот ден, 2 август, за ромскиот народ е од особена важност затоа што се врши сеќавање на најголемото зло кое е извршено врз ромскиот народ од страна на германските фашисти во Втората светска војна. Меѓу ромите, денешниот ден е познат како Параимос и се одбележува низ целиот свет како ден кога се оддава почит на сите жртви на Холокаустот. На овој ден, во логорот Теблинка, беа убиени најголемиот број на роми, затоа се одбележува овој ден. Во човековата историја, извршениот геноцид во Втората светска војна е евидентиран како најголемо злосторство на човештвото, а од тука и најголемо злосторство што некогаш е направено кон ромите. Од особена важност е сето тоа да се пренесе на младите роми и да остане почита кон жртвите на Холокаустот и да не се заборави геноцидот кој не смее никогаш да ни се случи. Демократските сили на ромите прави напори овој ден да прерасне во светски ден за одбележување на Холокаустот. Исто така, демократските сили на ромите, како партија, силно го осудува секој настан поврзан со насилство, дискриминација и поради тоа не можеме да останиме неми на денешниот ден. Благодарам.